Во изминатиот период изградивме околу 28 километри велосипедски патеки во градот Скопје, со што градот Скопје стана велометропола. Во наредниот период, во мојата изборна програма, предвидувам неколку проекти поврзани со користењето на велосипедите, а тоа е изградба на велосипедски патеки, рута 3 и рута 4, со кое што Кисела Вода преку центар ќе ја споиме со Ѓорче Петров и Бутел и Чаир ќе ги споиме со центар со велосипедски патеки. Исто така предвидуваме субвенција за купување на 10.000 нови велосипеди за жителите на градот Скопје. И како трет проект сакам да го најавам, тоа е нов проект, а тоа е поставување на станици за самоизнајмување на велосипеди во градот Скопје. Самоизнајмувањето ќе биде со електронски картички, со што на еден многу модерен, софистициран начин ќе можат граѓаните на градот Скопје на многу места да користат изнајмување на велосипеди. Со тоа сметаме дека ќе се подобрат условите за користењето на велосипеди уште повеќе во градот Скопје и градот Скопје ќе стане вистинска велометропола.